Македонскиот бизнисмен и поранешен дел од менаџерските структури на градежната групација Адора, Душко Чифлиганец, трагично го загуби животот во Чешка, по тешка несреќа со моторцикл на трка во градот Брно. Несреќата се случила за време на аматерска, но престижна мототрка на познатата писта Аутодром Брно. Според првичните информации, Чифлиганец изгубил контрола над моторот при голема брзина и доживеал тежок пад. Иако итно бил пренесен во болница, лекарските тимови не успеале да го спасат од последиците од повредите. Душко Чифлиганец беше познат како страстен љубител на моторот и автомобилот. Активно учествуваше на бројни меѓународни мото и автотрки. Има освоено неколку награди за брзински моторциклизам. Освен спортските интереси, тој беше генерален менаџер на реномираната градежна компанија Адора Инженеринг, која е позната по развојот на елитни стамбени и деловни објекти во Македонија и регионот. Во последните години, Душко живееше и работеше во Дубаи, каде што водеше дел од интернационалното портфолио на семејниот бизнис. Тој беше син на реномираниот македонски бизнисмен и основач на Адора, Ванчо Чифлиганец,